ресурсите кои се потребни, ако станува збор за поголема работа, 1, 2, 3, 5 експерта и така натаму, и барање за изостување, значи да поднесе експертот или консултантот извештај. Понатаму, тоа може да биде клучен договорен документ. Што значи тоа? Дека кога ќе му направите terms of reference, ќе го изберете експертот и ќе го викнете да подпиша договор со вас, за да се осигурате дека стварно ќе заврши работата што вие сте опишале во terms of reference, и terms of reference ќе ја ставите како анекс на договорот. Значи тоа што вие сте му го дали како опис, тој се јавил, дал документи, потврдил дека тоа што го барате го поседува, и заради тоа се образува дека ќе направи работата во времето и на начин како што било предвидено. TR може да се подготви за проект како целина, за дел од проектот, ако некој дел од проектот, за некој дел од проектот ангажирате подизведувачи во поголема смисла, или за консултанти за специфични активности како овие торови сега што ги пишувавте или описи на задачи. Сакам само да ви напоменам дека во прак кај договорите за работи, значи ако во рамки на вашиот проект правите некакви градежни работи, ќе треба да направите процедура за вклучување за договор за работа, кај која што terms of reference или описот на задачи не се појавува во ваква форма, туку се појавува во форма на техничка спецификација. Значи, тоа што во градежните проекти и кај нас се вика техничка спецификација, е всушност тоа, описот на задачите. Зашто таму пишува, сакам прозор со формат 60 на 90 од таков материјал и така натаму и така натаму. Тоа е тоа што се очекува дека ќе биде направено. Што поточно, се нарекува bill of quantities и предмер со предмет. Градежни работи, а за набавките се, значи во склоп на техничката спецификација, ако се работи за набавка компјутер или било што, тогаш ќе баш техничка спецификација и деталите во тој формат. Значи, ги видовте вчера во пратот, кога ќе се отвори, секој различен тип набавка, услуги или работи, градежни работи, си има свој анекси. Значи, во прагот десно, и кога ќе окликнете, сите си имат посебен набавки, C, анекси. Со тоа што тој што подготвува тендерско досие ќе направи техничка спецификација, а тој што аплицира на тендерот ќе поднесе било в quantities и останати пред математики, ги има сите наброени исто. Ги заборив англиските називи. Предмер, присметка, идеен проект, студија ако има потреба за тоа, пред feasibility или feasibility вообичаено, импакт врз животна средина, се она што вообичаено оди со еден инфраструктурен градежен проект. Еве овде има за што се може да се направи, меѓу другото за студии за евалуации и за ревизии, посебен terms of reference може да се направи и тој треба да биде доволно детален за да им даде точно насоки на тие кои што треба да ја направат евалуацијата, кои ќе бидат ангажирани за тоа или ревизијата, за да може да се реализира на правилен начин. И ова се точките што ги баравте преска да го вртиме terms of reference ставени на слайд. Значи, се опишува задачата во смисла на тоа дека проектот тој работи на таа и таа работа, во рамки на него се очекува дека ќе се произведат тие резултати и нешто слично, што не мора да биде многу долго. Може да биде и две страни, ама може да биде и пасус од една третина страна. Зависи од тоа зашто пишувате terms of reference или описни задачи. Целта на мисијата, значи како што проектот има цел и мисијата или задачата има некаква цел која што треба да биде постигната, се опишува истата. Прашање кои треба да се третираат, што точно треба да направи експертот, методологија која што ја очекувате, ако ќе ги добиете овие слайди. Ако да буде Значи, ако сакате да му наметнете начин на кој што очекувате дека ќе ја направи задачата, вие ќе му напишете методологија. Партиципативна евалуација со 5 фокус групи и така натаму и така натаму. Ако не, ќе напишете, предложите методологија. Како ќе го направите тоа? Експертиза, значи што се очекува дека лицето што сакате да го ангажирате треба да поседува како образование, искуство и така натаму, тоа се оние генерал и специфик како што експертиз. И работен план и временски распоред. Инаку, зошто служи terms of reference, треба да следи проектната структура и организацијата. Значи, шефот дава, или тој што е на
на по-високата хиерархија во структурата дава описна задача за тоа што е под него или за тоа што треба да се вклучи во проектниот тим. За да има контрола врз работата на тимот на крај и крајеви и да може да се следи полесно дали се обавуваат задачите така како што е планирано. Значи, во контекст на и на мониторинг и на евалуација е потребно да бидат и описите на задачи јасни и прецизни. Ефективна проценка, след одредена фаза на проектот или на целиот проект, при што се проценува влијанието, резултатите или ефектот од истиот. Значи, ова веќе го споменавме во презентациите вчера, толку го се сеќавате, низ различни делови од презентациите, со тоа што сега ќе се фокусираме по-конкретно на одредени делови. Следните неколку слайда ќе поминаме малку по-теоретски околу тоа што е евалуација и кога се прави, а после Александар ќе направи една малку по-практична презентација во смисла на вистински, на вистински пример. Евалуацијата може да се дефинира или да се разговара за екс-анте евалуација, за екс-пост евалуација. Потоа се прави евалуација на резултатите, целта на проектот, на времењето. Може да се направи евалуација на трошоците, а крајната цел на било кој од овие евалуации е да се направат препораки кои што ќе се искористат во некој нов проект, ако се однесува на целината на проектот или во продолжение на постојниот исто така целина, односно ако станува збор за екс анте евалуација, тоа што значи пред нештото или во тек на нештото, тоа е за остатокот од периодот кој што ни престои. Значи, пак на почеток, екс анте секогаш се прави во текот на одвивање на активностите на проектите или ако зборуваме генерално за проектниот циклус, дури и пред, ако одиме на програмско ниво, дури и пред да воопшто да биде одобрен некој проект, кога се разговара за стратешки движења во врска со развојните проекти. А експорт евалуацијата секогаш се прави откако ќе заврши проектот. Со тоа што критериумите по кои што се прави евалуацијата, без разлика за кој би станува збор, се исти или слични, бидејќи покрај оние кои што ги применува Европската унија и кои што денеска ќе ги видите, постојат некогаш и некои други критериуми во смисла на легалност, функционалност на проектот и така натаму, но тие денес не интересираат. Ако ги среднете, немојте да влезете во дискусија дека не е точно. Бидејќи други донатори или други организации применуваат и други критериуми. Значи, како цело, како причина зашто се прави евалуацијата или оценката на проектите, е тоа дека се оценува, се евалуира, односно се проценува квалитетот на еден дел од проектот, на завршена целина од проектот или на целиот проект. Секогаш, како резултат на евалуацијата, се донесуваат заклучоци и се прават проценки или на англиски judgment. Потоа, евалуацијата се фокусира на минатото, се проценува што е направено за да ги добиеме овие заклучоци и да бидеме во состојба да донесеме решение или одлуки за виднина. Понатаму може да се проведува на секој ниво на логиката на интервенција, ќе направиме врска после со логичката рамка и ќе видите како се прави, односно кој критериум се употребува за кој ниво. Значи, се прави на секој ниво, меѓутоа не за сите критериуми одеднаш. И на крај обезбедува информации кои се користат во едните активности. Дали има некој прашање до сега? Јасно ви е што ви зборувам? Следно прашање кое што ме интересира е за кого се прави оценката. Во одговор може да бидат повеќе институции, субјекти и така натаму. Значи може да биде самата организација која го спроведува проектот и во основа таа би правила екс-анте евалуација, односно кога ќе го направите мониторинг до одреден момент, следниот чекор што го правите ги разгледувате информациите што ги имате, се обработуваат информациите и донесувате некаков заклучок, односно решавате дека е потребна промена, донесувате одлука. Значи, организацијата сама своите активности ги евалуира и донесува одлука за едни активности.
потоа може да биде донаторот, за да види како сте го спроведе проектот. Може да бидат државните институции, ако тие биле инволвирани во спроведување на проектот или на програмите и слично. Понатаму, битно е како битно информации се потребни, за ова разговаравме веќе вчера, само треба да направиме себе врска помеѓу тоа што го кажавме за мониторингот, кога како информации се убира, може да се види и кој критериум на кој ниво се применува. Јодиме одоздола, одоздола одржливостта, бидеќи ја прочитаме. Значи, одржливостта како таква, влијае на целиот век. Треба да се собират во рамки на мониторингот информации по сите ставки. Цел, обшта цел, цел, резултати и така натаму. Релевантноста како критериум дава одговор на тоа дали средствата кои што сме ги поседувале се, односно, релевантност дава одговор на тоа дали со активностите кои што сме ги превземале, сме ги постигнале резултатите од нашиот проект, односно целот на проектот, имената му обштата цел на проектот, заедно даваат одговор на проблематичната ситуација која што ја третираме. Значи, дали нашиот проект како таков одговара на проблемот што сме го дефинирале на почетокот пред воопшто да го добиеме испит. Значи, дали Центарот за помош на за правна помош на вистина против корупција, на вистина им помага на луѓето кои што имале проблем со корупцијата? Или е тој сам за себе доволен? Значи, нема никаков надворешен ефект. Не е релевантен. Или е релевантен? Ефикасноста како критериум ни дава одговор на тоа дали средствата и активностите кои што сме ги превземале ќе доведат до постигнување на резултатите на нашиот проект. Ефективноста значи дали резултатите кои што сме ги постигнале, односно сме ги добиле, ќе ја постигнат целта на проектот, и најпосле влијанието како критериум го дава одговор дали е постигната општата цел на проектот со се тоа што сме ги направиле. Значи, оно што вчера и завчера низ неколку сесии го зборувавме и на кое што ви посочивме да обрнете внимание, во евалуацијата ќе се претвори во квалитативна оценка на се што превземено, на активностите, резултатите и целите. Колку и да е лош или добар резултатот на крајот, сепак е релевантен. Релевантен е затоа што дури е да превагнува, како се вика, превагнува? Превладува. Дури да превладува негативниот дух во извештајот, вие имате шанса повторно да го користите како референца за да подобрите ситуацијата. Ако сте го фатиле правиот пат. Да, па продолжувањето, фазното финансирање не е пракса на ЕО во смисла да завршам до пола сеја обука, па следнава од следниот проект. Меѓутоа, јакнењето на капацитетите, нели, може да се одбива во фази. Превенцијалната група ќе зајакне кога потоа ќе одите на институциите и обратно. Никогаш нема доволно пари за све одеднаш. На крајот вие не работите со проекти од милионски износи во евра. Работите со 60.000 евра, кај што не може да го сменат светот. Помалку, ако оценувате, петина, четвртина, тоа ќе ви одземе само за оценката, не? Наравно, кога починат там бъдешните консултанти. Значи, треба да се базираме на системска методологија, исто да биде транспарентно и објективно. Ставете се во тугите четири. Ви кажав, вас ке оценуваме во случај, зборуваме за такво оценување, меѓутоа, вежбата што ќе правим после, ќе се однесува, вие да оценувате некој, баш да изберете некој вас. И колку сте вие по-објективни и транспарентни, колку ќе биде оценката објективна и транспарентна. Ако вие барате човек кој што ја познава и знаете и ќе напише позитивно за вас, тогаш не ја гледам премногу нито транспарентността, нито обективността на резултатот не треба. А не ја гледам така ни транспарентността и обективността и во изборите, во самата процедура, кој што исто се оценува. Ако вие барате нешто да биде транспарентно и обективно, тогаш другите го барат тоа вас. Ова мајка ќе ви го кажа.
ја пројдовме. Иако гледаш дека никаде некои работи се спојуваат кај релевантноста, тоа е вчера го зборевме на крајата на вредувањето и исто со целом оценувањето. Че релевантноста, преко сме по општата цел влијаеме, односно збориме за импакт, влијание, а за целта на проектот збориме за реакција и прекање. Во која што сте вие директно вклучени од договор. Значи, рековме треба да избереме метод како ќе го направиме. Така. Во почетоците на тоа дека треба да се оценува, не знам дали ги знаете историјата, не знам на раководените со проектен циклус на логичката рамка, дека наменски се направени лавките. Не се направени затоа што некој му текнал, му се сонило, се бали да станал со логичка рамка и рекол, е, од денески има матрица, ќе се вика логичка рамка. Не затоа што имало проблеми. Значи, процентално земено имало анализи порано многу и од Соединените Американски држави и од Европската Унија, дека многу пари се реализирале активности и немало резултати. Затоа се прешло на наблюдување, исполнување и оценување на резултатите. А од таму потоа на целото, на което долго се дефинирало тоа како матрица, на систематизиран и организиран начин. Имало една третина од парите биле фрлени. Се направиле или не се направиле активности, не се не знае. Значи, една третина од парите биле изгубени. Една третина реализирале активности без постигнување на резултати, очекувани или планирани. И само една третина од проектите од парите што се финансирале биле всушност имплементирани така како што треба, како што било планирано. Затоа ќе се помириме со фактот дека можеби институциите кои што го случат ЕУ и даваат финансиските средства се бюрократизирани, меѓутоа све е во интерес на исполнување на тоа што е планирано. Ни кажаме, ни напишеме. Значи, увијалот и вчера Ромот, што ви го покажам, не е измислен само за да не ли ви го отежни ваш животот, да се олесни имплементацијата на проектот, да се има дата база и да се контролира во секоја фаза, во секој момент. Помнитам. Некој од нас не би се кал да даде пари на некој, не ли, да некој ќе каже, јас ќе правам, не знам, ќе грам на куќи, треба ти пари ти да ми даеш колку, и сега ти ми даеш пари, нема куќи. А еве, Фиком беше неуспешен проект, не? Ама колку болеше, не ли? Епа, размислете, може би институцијата, односно телото, или не знам, Digital Enlargement дамо, кои што даваат пари за, нели, за приближување на Македонија кон EU стандардите, може би не ги дава од джеп, така? Не го боли, не го толку. Меѓутоа, и он има обврски према тие што ги дава тамо парите. Значи, Digital Enlargement е директор General for Enlargement или генерален директор од проширување на ЕУ. Да ми ги збориш. Не, еднаш на состанок ми кажало луѓе кои што работат во делегација, кои што дури и лично ги повезуваат работа. Не е дека во Брисел таму некој ќе дава пари. Правите апликација, во случајот кога се работи за државна институција, збориме за директни грантови, кои што нели заради монопол што ги имаат институциите, оди како оперативна структура, одат одделот финансиските средства за подршка на програмите во министерството. Тие директно ги добиваат, значи не аплицираат три министерства, кои ќе го добија проектот, тогава сте одговорни како институција за таа проблематика, вас ви го дават и правиме буџет, правиме нели цела документација и на крајот има, не знам, 7 компјутери. Кој се компјутери се што ќе се 7 нели. И крај вика ставам ски позиција таму, вика јас вика работам низ Европа, некој е не знам, Белгијанец,